Аерозагорувањето не само на децата влијае на сите граѓани на Скопје. Ние гледаме дека секој ден се повеќе и повеќе е зголемена концентрацијата на токсични гасови во воздухот, кои што негативно влијае не само на децата, туку и на сите граѓани во Скопје. Она што е многу побитно дека децата, младиот организам повеќе вдишуваат. Значи имаат поголем број на респирации, што значи поголемо количество на загаден воздух внесуваат во своите нежни бели гради. Значи во нивниот систем за дишење имаме повеќе токсини што негативно влијае на развој на децата. Осим на развој на белите дробови, значи PM2 малите честички кои што влегуваат во крвотокот, делуваат и на мозокот и на другите органи, така да буквално целиот организам е зафатен од интоксикација. Тоа значи дека навистина треба да земеме малце да се подигне свеста за овие климатски промени, а посебно за загадувањето кој што ги носи најголемите последици по здравјето, не само на децата, туку и на возрастните, а посебно на луѓе кои што имаат хронични болести као ХОП, као астма и други белодробни заболувања. Секако тука си кардиоваскуларните заболувања, невролошките заболувања, значи чистиот воздух е здравје. Чистиот воздух е најдобриот лек кој што може да остави да го подобри нашето здравје и нашиот здравствен и имунолошки систем.